От 1 април граѓаните на Штипке можат по електронски пат да ги плаќаат и добиваат сметките на јавното предпријатие Acer. Ваквиот начин е направен со цел да се овозможи полесна комуникација и скратување на времето потребно за подмирување на сметките кон ова јавно предпријатие. Нема да мораат да чекаат по шалтерите, да губат драгоцено време. Туку своите сметки ќе може да ги плаќаат по електронски пат на нашата веб страна. Доволно е само да влезат во нашата веб страна ЈПИСАР и да го извршат плаќањето. Покрај ова, ние работиме веќе и на процедурата да можат сметките да се добиваат по електронски пат, да не мора граѓаните значи, да го чекат и касаторот да ја донесе сметката, туку по електронски пат на секој корисник да дојде сметката по интернет. Штипјани новите сметки ќе ги добиваат со посебна лозинка и кориснички број, со кој ќе можат да се најават на интернет страната на јавното предпријатие ИСЕР и да извршат електронско плаќање на сметката. На веб страната на јавното предпријатие ИСЕР ќе може да влезе секој наш корисник што ќе биде заинтересиран електронски да ни плати. Сметките ќе ги добиваат со лозинка и корисничко бројче, така што со влезот значи, на нашата веб страна, кликнувајќи си го, пишувајќи си го значи лозинката и корисничкото име, ќе можат да си ја видат својата картичка, од која што ќе можат да видат колку обврски имаат, кои сметки не се им платени и со клик да ја одберат сметката која што ќе сака да ја платат кај нас и да направат трансфер на паричните средства од нивната трансакцијска сметка на нашата жиросметка. Јавното предпријатие ИСЕР е прво јавно предпријатие на истокот кое им овозможи на граѓаните да ги плаќаат сметките преку интернет. За да може да се врши електронска наплата на сметките, јавното предпријатие работеше околу една година и овој начин е целосно безбеден. Безбедноста е на високо ниво, значи не може да се направат никакви малверзации, се плаќа со дебитна електронска картичка. Јавното предпријатие ИСЕР во последните години од работењето бележи пораст од 80% во наплата на сметките. Се очекува со електронската наплата овој процент уште повеќе да се зголеми.